наслови. Едно научно популарно прашање, господине Петровски. Како ви беше, како зафатен ерген или како млад младоженец? Сега се чувствувам најдобро, ја поздравувам мојата сопруга. Се надевам дека ме гледа. Добро. И имаме гледач кој што гласал во Пирамида. Добро вечер. Добро вечер. Кој е на линија? Александар. Александар, гледате Пирамида? Да. Редовно? Па, не баш. Па, исклучете се. Се шегувам. За кого гласавте, Александар? За Филип Петров. Добро. Господине Александар, ќе бидете љубезни да дојдете веќе утре во телевизија Канал 5 и да си го подигнете овој вредносен ваучер. Имате девојка за сериозно, можеби? Па да. Па да, значи не знаете. Имате вредносен ваучер? Толку сигурно. Па добро сеа, не трчате голи по месечина. Еве, сега имате вредносен ваучер, имате бисери од Мисаки и како што реков, вашата дама ќе се чувствува величествено. Гледајте Пирамида редовно, Александар. Важи. Бај-бај. Правилата на игра наложуваат, опа, да ви честитам. Ете така. Ви благодарам што, така, ви благодарам што го прифативте учеството во Пирамида. Се гледаме во второто финале на Пирамида. Вашите соперници се, да, следната недела господинот Јани Макрадули, Жан Митрев и вие, Филип Петровски. Имате сериозна конкуренција. Ќе треба да трчате, Наташа, колку да плива на припреми да оди теренски. Погодете ги вака прашањата, нема да има проблем со конкуренција. Добро, ви благодарам уште еднаш, го имаме третиот учесник во малото финале. Ви благодарам, овдека ја затвараме Пирамида. Бевте прекрасни. И како што ќе рече нашиот Тодор Проевски, ве сакам сите. Бај, Македонија. Чао, бај-бај.